61-годишната Олга Малова утро во околу 10 часот се фрли од четврти кат од зграда на булеварот Туристичка во строгиот центар на Охрид. Безживотното тело повеќе од 2 часа лежеше пред влезот на зградата, а околу имаше и траги од крв. Додека траеше распитот, не се дозволуваше никаков приод до местото на несреќата, а полицијата, според кажувањата на станарите, вршела легитимирање на луѓето кои живееле во зградата. Екипи на полицијата и јавен обвинител вршија увид на лице место, како и разговор со семејството на сега починатата. Луѓето со кои разговаравме ни рекоа дека не слушнале ништо. Не, не, немам, не. Видовте ли полицијата кај што стои, кај што врши увид на тука на место? Не, само сега гледам, ништо. Не. Не слушнав ништо, навистина. Леле, ме престрашивте, навистина. Навистина не сум слушнала, во пазарче само што беше, се враќам. Соседите велат дека двете сестри биле мирни и повлечени жени, оти не комуницирале со соседите и оти сега веќе починатата често престојувала во Охрид. Во полицијата настанот го пријавил случаен минувач околу 11 часот. Според информации на А1, Олга била од Демир Капија, во Охрид била на гости кај сопствената сестра, која во моментов на несреќата не била во станот. Од полицијата рекоа дека иако сѐ уште се работи на утврдување на мотивите, според првичните информации најверојатно станува збор за класично самоубиство, кое било извршено со фрлање од балканот на станот. Дали врз телото на починатата Олга ќе се врши вештачење во судска медицина, ќе зависи и од дополнителната одлука. Инаку во 2012 година до овој момент во Охрид се извршени вкупно пет самоубиства. Во 2010 нивниот број бил три, а во 2011 имало четири самоубиства.